На скромна, но значајна церемонија во фабриката на Костел во Охрид, напорите на сите вработени и менаџментот добија признанија за високиот квалитет на нивните производи од реномираниот Jaguar Land Rover. Комак, дел од групацијата Костел, наспроти сите глобални логистички проблеми што ја тресат автомобилската индустрија во последните години, успеа не само да го одржи своето производство, навремено да ги снабдува производителите, туку и квалитетот на компонентите што ги испорачува да го одржи на највисоко ниво. Затоа посведочи господинот Марк Ричардсон, одговорен менаџер за квалитет на компонентите добиени од снабдувачите на Jaguar Land Rover. Во неговото излагање тој наведе дека менаџерскиот тим и вработените на македонската подружница на Костел успеа да ги одржат високите стандарди и стандардите наметнати од марката. Признанието што денеска го доделуваме на Комак е оправдано со фактот што секогаш бараните компоненти ги добивавме на време и со бараниот квалитет. Довербата на нашата компанија е многу тешко да се добие, но е многу лесно да се изгуби. Нашето признание за квалитет се базира врз резултатите што ги остваривте во нашата соработка и довербата која ја заслуживте со вашата напорна работа, додаде господин Ричардсон. Првиот човек на Комак и потпретседател за односи со владини институции на Костел на глобално ниво, господинот Виктор Мизо, во своето кусо, но емотивно излагање не ја криеше гордоста што македонската подружница на гигантот за испорака на компоненти го доби ова значајно признание. Се заблагодарувам на Jaguar Land Rover за довербата на која ни ја пружи. Уште повеќе се заблагодарувам на сите вработени во Комак, кои со својата работа и посветеност допринесоа да го постигнеме и одржиме нивото кое секојдневно го надградуваме. Соработката со Jaguar Land Rover започна во 2021 година и во овој период ние испорачавме 3 милиони делови кон британската марка. Оваа награда значи дека ние сме добавувачи со одлични перформанси и не обврзува уште посилно да ја зголемиме извонредноста на нашите производи. Комак има повеќе од 1000 вработени кои редовно се обучуваат за зголемувањето на своите работни вештини. Во перспектива, поради зголемување на обемот на работа и воведување на нови производствени програми за возилата што се градат на новата енергетска платформа, се предвидуваат воведување на нови технологии, креирање нови работни места кои ќе ги мобилизираат младите не само од Охрид, туку и од поблиските градови. Ова е најдобар пример како се сака својата држава.